Ниту еден граѓанин од општина Делчево не ги исполнува условите за проектот на владата Купи куќа, купи стан. Заинтересираноста е голема, велат од Стопанска банка. Граѓаните постојано прашуваат и се интересираат, меѓутоа најголем дел од условите не ги исполнуваат. Дали во Делчево има интерес за купи куќа, купи стан? Да, има во Делчево и во Каменица заинтересирани, ама буквално од сите што не зема апликации, само ги зема процедурите за разгледување, ниеден не исполнува услови. Досега ниеден не исполнува услови. Или сакаат за доградба, за градба, меѓутоа кај нас условите се за од инвеститор, а тие сами сакаат да градат. Или немаат хипотека од села се, или не ја исполнуваат годишната граница, или се задолжени со други кредити. А овие услови се, значи под услов број 1 е да не се задолжени, да градбата ја прави инвеститор, годините на староста и значи не исполнуваат ни еден од услови. Апликациите за купи куќа, купи и стан најверојатно ќе продолжат да се поднесуваат и по 1 март. Иако ова за делчевчани нема да заврши голема работа, бидејќи ако досега ниту еден не ги исполнил условите, тешко дека и со продолжување на рокот ќе успее. А дали е точна информацијата дека ќе продолжи рокот? Да, да. До кога? Да. Па не се знае, ние немаме некоја конкретна информација обично од тоа што слушаме по телевизија. Има многу голема заинтересираност во поголемите градови, значи бидејќи таму хипотеката е 1:1, имаат инвеститори за градба, и има голема заинтересираност и затоа фактички владата, Министерството за финансии го продолжуваат рокот. Со оваа одлука најмногу ќе добијат граѓаните од натрешноста, како и банките и градежниците. До кога ќе се продолжи рокот, се уште не е објавено.